Шо преш фаци, бе, се загреваш? Жмигавец дава. Со десно даваш, лево вртиш. Тоа беше најаката финта, дали се сеќаваш? О, и Громов трапа. Громов како го зезнал. Ле, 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 ле. За секој професор по физика, измеша По физико. Физико. Професор по физико. И малку по психико. И математико. И Прво имаме 2 часа математико, и логико. И логико. Море латински почнавме да зборвиме во новата епизода на Нитро Цвај. Требаше на крај да ја кажеме. Да, иначе беше 26-та епизода. Бе, ќути, не кажи, тајна е. О, каква тајна, сладка тајна имам. Еден ми пиша на Инстаграм, ги имам гледано сите возможни епизоди на Нитро Цвај, сакав да го контактирам, демек, еден од учесниците. И Сега добро му викам, муабет. Еве го контактира, фала што ги гледаше. И, ама ги рече, сите ги имам гледано возможни епизоди. Не, не рече возможни. Рече сите ги имам гледано. Значи ти епизодиве што не ги имаме направено, Да, гледани ги се. имат гледано. Тоа е прејако. Шо ме преживеан, значи окей е. Да. Може да Нема кажете да 88 како завршивме. Нема да ја футниме работава изгледа негде. А? Шо мислиш Некој ти, братучет? зомби ни иде пречки. Ме интересира стварно сега, сега пак Не ме знам, нави на сега муабетот. некако она Temptation ми направи, појма немам. Даниел Илиевски, јас Ете, сакав да го поздрав поздравам. Даниел Илиевски. Да, и требаше за претходната, јас сега ќе му се извинам, зашто рече, тој беше за телефонот кодов, ми го хакна, море. Е, не мислиш. Ми го хакна. Јас не приметив кога го кажа. И во коментаров имаше ставено секундава, кај го, нели, кај го отклучам телефонов и викам, батулец, кој гледаат вакви работи, море? Кого? Тоа е како да гледаш порка и да видиш дека имаат оние трошки има на Миленцево Секогаш назад. тоа го правам. Да? Да, Добре, ќе се двајца се, загледам и не само. еден. А што тебе интересно ти е кај што се рендерират? Ама затоа Не, го брат, пуштам, тоа иначе, умре, тоа иначе време, ќе пуштам кола кај што тоа се мие умре, видео. која добивме она марамана дека пионери сме станати. Макар што не станав пионер, ама дотолку поинтересно. Јас Исто, сега гледам одам Pornhub и исто тоа, коментари. музиката, џезот, све преслушано ми е тоа. Да. Све ми е тоа преслушано. Да. Јас гледам, на пример, дали фикусот, кој што Како е може ти свртен? не е во кадар, е калемен или не. Мене тоа ме интересира. Адамов дали плачи, дали е Брат, вештачки, сакам јас- само колку дамава да се осети дома. Сакам, брат, Да. јас содржина да видам, не само кореографија. А, браво. Ти спот, на пример, кога ќе гледаш или на концерт нешто, некоја песна, ти само, шо, само музиката ја слушаш, што можеш и на CD. Така? На слушалки да им На појдам слушалки, таму, не, брат, сакам кореографија, сакам дип шит, Море, она. Миленцево во Сакам ги е позадина, мене. ова ако прави доги стайл, не бркат работа, не менвит ништо ако е свртено вака или вака. Менвит. Затоа што човечково тело реагираат на све несвесно. Несвесно. Да. Имаш пробано истата таја содржина. Заш и малолетници гледат, затоа Да. пробвам да сум она внимателен. Не, доги стайл, кети стайл. Не бе, нема врска, еве истата содржина, пробај да ја гледаш 5 минути, не знам колку ти трае то клипчето што си го обожаваш. Пробај да ја гледаш, сврти се ко Бетмен напачки. Пробај. Пробај да видиш дека све е битно. Менвит. Менвит море, брат. На месечина да го гледаш истото, Илон Маск кој ќе прави тури за неколку години, поиди и изгледај го, еве, еве уплати, учини си. Да видиш кога ќе се вратиш друг човек. Знаеш дека ќе ми се има десено? Не, поиди ќе видиш, таму помала гравитација имат. Подруго ќе е. Да, да, цениве пониски. Финишов ќе е подруго, разбираш? Ми се има десено. Помалу флеки ќе имат на секаде. Да, ќе можеш да ја дувниш. Да, фу. Еднашка ус. Е, диги, молим те. Мала дигресија. Повели. На месечина тој што ќе клецат прв пат. Тоа ќе биде првиот чин Златен венец. на еколошка свест, затоа што нема да имат потреба да фрлит влажни марамчиња тука на местово. Да. Колку е све логично И ако сакат, измислено. на пример, нели, да Зашо овде фасадира, гравитацијава уствари нас не зафркават? Да. Во фотофинишов. Натепи кој Све ќе застани, капи кој ќе вака се и после растегни. трети две пакувања влажни. Знаеш, да, поспоро дека врвит време во горе. На пример, и сакаш сега да фасадираш, да завршниов чин. Како врвит бе, брат, поспоро време во Ам горе? заради гравитацијава. Значи, гравитација има врска со времево како врвит. Таму да. Не разбирам, Сакам да ти ама кажам добро. следно. Добро, ако сакаш, на пример, кој е за, да, кој е за дека времето поспоро врви на месечина, се прифаќа. Продолжи. Имаат филм еден, иначе. Готово, добро, и? И кој ќе сакаш, на пример, овде да заврши, завршниов чин. Добро. Знаеш колку време треба чекаш, зашто без гравитација, дурој, дурој, па дур напред, вака. Бла, па све во slow motion. О, аха. Не го имам ова никогаш, ама сега од ко ми кажа, у, мајко му. Ама не можеш ништо да направиш во врска со тоа. Што да направиш, море, доволно е што одиш на месечина и вршиш чин на, како се вика, тоа научно. Или, леле, да се качиш на месечина. Расплод. Леле, мајчице. Размножителен акт. Леле. Да се качиш на месечина. Да има таква експедиција. И, на пример, твојава да ти речи: „Коле, чекај да ти спаковам нешто за таму, гладен да не си.“ Да, јајце да ти сварам, смоки да ти спаковам. Смоки да ги начекаш со поминат рок и да им се јавиш одозгора, да им речеш: „Како знајте, Ало. не знам, Ресен, Битола. И да сте пуштиле ново од големине и едно од љутине.“ Молим те. Срамота е. Ги отворам овде, се срамам, луѓе ми дојде. Илон Маск ме гледа. Да, овде ба таман да го понудам, убо јас што ја пробав првата. Меко, она, нема нешто, рок, да нема нешто поразочарувачки отколку бајата смока. Е, па, и плюс на месечина. Бајата, кикирика бајата. Леблеба. Ти си имат случајно, на пример, почвит филмов, све е спремено, атмосфера, да. И си викаш: „Еј, едно паковче кикиритки имав остаено вакуумирано? Во висачине.“ Да? Било. Леле, ја пробвиш? Врв на разочарувањето, еј. Пробвиш? Ми се чини дури суви смокви да ја. Абе, бројка да ти фали за лото седмица да добиеш и да не ја добиеш, ќе се пофалиш. Ќе си, да. И со шеска сте задоволни домати. Ама смока или кикирика да пробаш бајато. Не, нема, тоа е казна Божја, не знам. Полошо од тоа е. Нема, полошо од тоа е, што е полошо од тоа? Ти појке се разбираш во полоши работи. Да, се што е најлошо кај да, овде. Се што се, какви беа смоките, хаос. Прашајте го, братуче. Да, што имат полошо? Значи, еве, отворена линија ќе направиме, ќе регистрираме онаква, ко за видовит. Да, телефонски број два ќе биде. Виде, све ти погодив минатиот пат. Ја загубив лиценцата, ама знаев. Да, да, реално. Реално. Да, ќе отвориме, јавете се на 0500 16 0502. 2. Е, да, тој ми е јави се кај братучет и речи му: „Братучет, шо имат полошо ми се случи ова и ова. Дали имат полошо од тоа?“ Братучет ќе знае. Прво, и ќе ти каже. Полошо од тоа е да, вака, прво е полошо е карпуз, летно време се враќаш од на плажа, преубо. Си ошол таму, си го исчукал на супер мават. Го отвараш и ај семкиве шо се меки никакви, внатре да е презреан. Да се Туку кој е неубо. Да, да, дупка да имат веќе внатре. И уште една дешавка што е полошо, на пример, е тоа е на 5 август, кратко, може да ме прекинеш, ќе потраи тоа. Не, сакам за карпузов да се надоврзам, молим те, памти што ќе продолжиш. Дали можеш ти мене, еве, ти се разбираш појке во наука. Да, научен карпуз е овој. Имат, значи, положено. Значи, дали можеш ти мене да ми објасниш што е финтата со она Како ѕвонит? Ако е А, од гемол, ако е гемол. Ако е тупо многу, како да ти е дупнат добошов, знаеш, како ушно тапанче, значи, не знам како треба тоа, ама човек што купи карпуз, све слухисти се. Виолинисти, диригенти. Сите се композитори. Да. Она, наследство од Бетовен. Ко порано на кола штрафцигер вака што реде, умирал Бетовен, аманет остаел. Ко умирал Бетовен на скроз глув веќе, затоа со дерење било. Само карпуз да не носите незгоден е човеков, а то глувоќа, штама да се вика. Околностите застанат вака во тоа. Дојди ти таму, тој најмудриот што бил. И аманет му остел. Во животов може ни една симфонија немат после мене да се напиши, што ќе биде прејака. Ама аманет ви оставам. Карпуз да одбериш, со слух да е. Со слух да е, не само земи го први. 10 кила да треба. Не, на пример, не ми е тоа јасно, демек, освен што ти дават чувство дека ти, ево, се разбираш од нешто. Кој ти ги израспукаш анаму сите. Так, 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 так. А, овој. Другиов исто чука, так, так, так. Не знам. И на крај кило кромит ќе земиш, нешто што нема везе со зрење. Или ќе го земиш и ќе го расечите, дојден брат од Австралија. Да, да. Веќе е собрани луѓе и ти е, јас сум го бирал во вода цел ден, вака вртит во ладна вода, да, црево акнато, го сечиш и кој ќе излезете на она алги поубо да земиш да одиш од Стара Горица. Окрек. И да му речеш, еве, со вегета само се. Само вака солца Да. И награди овде вака. Ова јас мој. Ако си среќен и по некоја плашица може да мрдне внатре. Мрести. Реса. Салата од реса. Второ полошо, преска што сакав да речам, е да ти се деси слично некако моево, на 5 август, на 29.000 степени, на автопат, да се тргнат со точак, турава да е 100 километри, околу езеро да бидам попрецизен, да ти се дупнит гума и да немаш резервна. На автопат кај што не сме никој да застане. То тебе ти се има десено, пошто осеќам емоција во муабетов. Да. Уште го памтам. Еве, јас, на пример, имам едно контрапрашање за да ни стане на сите појасно. Прво, зошто? Да, логично. Не, еве, после ќе те прашам како. Прво, зошто? Мора да имаат мотивација. Мора да имаат deep shit во позадина. Панкерски сакавме. Шо е тоа што ќе те направи среќен на 5 август? Оди септември? Не. Домашни проблеми и Оди мај? Не. Оди јануари не, оди, заш ќе ти се деси истото, само во друга температурна. Може да и 16, да. Екстремност. Може да и 16 август да беше, ама беше многу. Шо е то, зошто тој тип на насилство не е домашно, пошто си излезен? Да. Зошто тој тип на автонасилство би си го Другар ми се јави вечерта, да речеме, претходната вечер пред да тргнеме, ти се ојте околу Албанија, околу езеро, ми се ојте, ојме, ојме, готово. Сабајлето станав со каснење, договорени во 6, на пример. Ама тој мислел можда со кола, не, да не се разбравте. Не, не, со точак. А, пошто нема. Па да, експлицитно. Не рече ролери нешто, дојме на раце, заш не знам со кој се дружиш. Да. Може да е. Ојме, ојме ме, и сабајлето јас во ранец, знаеш, оставив ништо. Да. Во ранецов оставив можност за да ставам нешто. Да. Тој зел едно чоколадче за ова, за екстра енергија, банана. А, него му дале спонзорство од Винчини или од Витаминка, не знам. Поздрав, еве, и од нас, фала што не поддржувате. А, за демек немал кај да ги потроши, ти ги зел и ти рекол, брат, Таму возиме со точациве, точно веќе на автопатов. Јасно ми е, неговата гледна точка јасна ми е, веќе готово. Ако сакаш можам да ти ја објаснам. Психолошки профил одма правиме. Одма? Одма, значи гледај, тој имал цел ранец со благи, кои што ако ги испукат гледајќи Netflix, ќе го пукнит грижа на совест. Да. Не е тоа тоа. Потрошено. Шо прајт сега? Шо прајт сега? Филмов шо е? Тура. Заплетов. Са јас ќе ти кажам од моја гледна точка. Заплетов кај е, ме разбираш? Да. Заплетов е, заш јас да не му се јавам на братучет, да, да ојме со точаци и плюс да го снимам патешествиево и да гледам кај шо ќе патит, јас ќе си ги испукам благиве по пат и ќе ги согорам, заш. Зошто благи, да не возам? Благи цел ранец, се благи цел ранец, ама да. И 100 километри точак возење во август 5 или 16, тоа е мистерија. Тоа е мистерија. Се 100 километри, така да, гледај сега. Имат логика муабетов или немаат? Скроз, не да имат. Е, а ти зошто ојде? Се помамив. Наивност. Како да те дефинираме во драмава. Ојме, ојме, толку. Значи, не може, верен, верен. Не може само од машинска гледна точка да ги анализираме. Ова се токмам неколку епизоди да ти го кажам. Не е само заврши го факултетов, така? Сега ситуацијава е да се биде или не. Ситуацијава е, драг мој сопатниче. Да. Не сме уште сопатници, ќе правиме она. Почнав во стих да ти зборвам, ти не ја прифати топката, пак продолжи овдека за екструзија да ми зборвиш. Да. Извини, ама сакам малце да внесиме и глаголско дејствие. Глаголското дејствие, сега ќе ти кажам кај. Ние не се изгоревме во фацава, ние веќе динставме. Од што беше то. Туркаме со точациве некои 20 на километри. Од што потиш во сопствен сос. Преубо. Вилјушка вака да боцнеш, ориз ќе излезеш од нас. И на тргвање пошојдовме од Струга, се поздравивме со точаци, демек во макава сме заедно. Е, пе, па, ајде, среќен пат, среќен пат. И сега се деси ова во Албанија, сенка немаше нигде, викаме туркаме, јас почнав да се заебавам, пријателче. Поздрав страна. Александар Батулец. Заедно, следно кога ќе одиме, знае, со количка она дрва, трупци ќе клајме само колку да го повториме. Поздрав Александар, следно до Солун да го викнеш да ојте со точаци. Безрезервна. И дури ни точак да не земит, за да ги немаш овие проблеми. Да, да, реално. Размисли дека бос ќе одам, нема што да се скинит. Да не земиш точак, отколку да не земиш лепенки и пумпа за точакот. Да, реално. Зашто ако немаш точак, што ќе ти се дупнит бе, кажи ми, ево, што? Петица да се дупнит, на прсти ќе одиш. Патиката ќе ти се дупнит. Да. Шо? Ништо. Нема што да ти се скинит, можеш да трчаш пак. Разбираш, па ово веќе ако решаваш нешто да не знам, на пример, трквет со кола во зимски услови, тоа на вест ти кажвет. Македонија пат изненадени. Изненадени од снегот. Не изненадени, в чудо невидени. Да. О, што ли е ова и така натаму. Зашто и во јуни падна снегов и ги начека неспремни камиони. Нема да се занимаваме со нив. Сакам да кажам, ситуацијава е екстремна. Така, братов, зимски гуми, што не бе, немам. Не знам зашто така. Шо имат врска? Годинава мислев ќе потрајт ова дека global warming. А, рекоа, да, а синџири, ам шо знам дали да земам? Ги обесив дума. Кола не земај. Шо ќе заглавит? Ништо. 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 Ќе тргнеш пешки од овде, ако патуваш од Охрид, ќе поеш до каде? До, на пример, Ботун. До Мауцкер. До Ботун? Или, а, претерав, а, не, извини, не, претерав. Заборави, не, не, јас сум. Спортовате многу со точациве, да, извини, да. Јас многу полежерно. Да, Ботун за нас пример е прв чекпоинт. И да ти кажам само кај беше заплетов најголем. Ајде, најдовме повели. Еден човек таму, со, пошто од другарчево се помали гумиве, моеве поголеми, батецов овој што беше од Струга беше со иста големина на моеве гуми. И оп, јас реков, еве, мајка Тереза, ореоли овдека ни излегоа, спасени сме од ова динстање наше, спасени сме од овие 240 степени, уште зачин да треби, сусам и јајце да се фрли над нас, и му идов директно, му реков, батулец, ако треби ќе ти го лапнам. Гума, ако Бога љубиш. Сникерсот имаш предвид, така? Сникерсот, сникерсот, заш иста да и Сникерс и Марс, јас за Сникерсот се фати. Другар му за Марсот се фати, ај. И му викам, гума ми се дупна. Верувал ти или не? Молим те. А јас тоа што немам земено резервна, тоа е друга приказна. Тоа е. Да не навлегуваме во детали. И вака само ми рече, искрен одговор добив и рече, абе јас имам уште една резервна, ама моите именија ми се дупните, а што ќе правам тогаш? И ти што му рече? Поштовам, готово. Не, освен што поштовам, му даде солуција да му ја земиш гумата, а него да не му се дупне. Никаква. Не му рече, на пример, а зашто ти, на пример, не постоиш овде и не размислиш за себе си, не се откриеш во животот. 5-6 дена посеш, за скап точак сигурно носиш пари со тебе. А до тогаш јас сигурно со кола ќе дојдам, ќе ти учинам, ќе те земам, само да се приберам. Не, не ми текна, не ми текна. На таа топлина идеја, знаеш од кај иде? Од Охрид кога ќе се вратиш. И си туркавме уште едно добри 20 километри, застанавме на една плажа и еден драг господин рече само, од кај идете, од Македонија, од Охрид, е, добро. Преубо. И демек македонци, ајде тука све што требит, в кола ме собра, до прв вулканизер таму, батецов алат немат. Поќе кулминација од ова шо? И вака, тројцава ја гледаме гума и викам, аба ова нема се залепи само од себе, а? Шо викаш да побараме Гледај колку имат, гледај колку дејство имат. Се што е доволно во животов за да ти се случи. Например, и само да немаш резервна. Ако седеше дома ти, не, прво немаше да имаш прича во подкастов сега. Немаше. Сега знаеш што ќе правевме, што ти се грицкаме сончо. Дешават бе, братучет, ќе речеш, не знам, ништо. Тебе ништо. Ништо. А гледај, доволно е во животот да не земиш една лепенка за точакот и гледај колку е се. Затоа кога идевме за снимањево, не дојдов со камион јас. Не. Ни со автобус не дојдов. Не. На нозе. Так се дупни нешто ондека. Веќе ќе ме земиш. Да. Подруго е. Зашто камион може, шо може, радилица може да се заеби. И? Туркај го камионов ти после. А не здраве, еве го. Плав камион. Тоа му беше Вистина било готово, вистина било. Шо ова е знак, шом кивниш некој дур зборвит, ќе рече, а, вистина било. Во суд, шо мислиш, дали кивет редовно? Куќе во суд, на суд куќе оиш. Некој те тужит или те обвинал. Леле, шо зборвит. Куќе речит, на пример, дали ме свати? Бидете со нас, братучед вечерва се бавен. Ќе најмам еден што ќе кива назад да викат на секој. Аха, вистина, виде. Бројот за донации за братучед е долу во description. Ако можете, запамтете го бројот за донации за братучед, пошто е со специјални потреби, бројот е 4. Штака за почеток е доволно. Јавете се на бројот 4 и донирајте. Клетка некоја, ако може, овде да ја залепам. Сега го сконтав. Графичкава планираш да ја смениш за Рамов скоро ми е или слаб. Така, веќе тоа е клише муабет, тоа е суеверие, тоа се тие срца два. Ама кога ќе кивнеш, те мават малце. Ау, вистина било. Демек, виша сила некоја, сега да не дефинираме, таму седит, запишви што зборвиш. Уште сум во судов, ја. И, чекај, ќе дојме, сега го дообјаснувам. Запишви ти, ти, а кажиш вистина, викаш, титни му, титни му, да кивни, да кивни, овај, другиот, да кивни, да кивни, дека вистина, вистина, стварно, ево, вистина е. И другиот прави, и овој му прави, уху, нешто вака. Со лимонто, со. Знаеш, ко на македонски приказни му прави, уху, нешто такво. Пошто не знам како идат од другава димензија кивањево. Да. И овој исто кој СМС да добил. Разбираш? Аха, еве Прво го. мора да те стресит малце. Леле, насуд, Е, насуд да ти насуд кива замисли. некој. Дали кивнал некој насуд? О, да го мислев јас. Значи, ако беше вистина, треба да, она, кој ќе се колниш, не знам кај нас дали е така, бе? Не знам, Не, кај нас само те прашуваат. Не, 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 Озбилен е си ко во или се Америка. заебаваш? Озбилен сум. Не е ко во Убаво. Америка, таму Раката на Библија. Редиш раката на Библијава и ак си атеист се важит. Или будист ак си, или Или ако си нешто. сатанист, однопаку. Да, да, ќе ти речи, молим те, само свртија дека од поручек сме ние. Се љути. Нема, нема везе. Џонсон се љути. Или, на пример, ако си, не знам, од оние, кои се, не Јеховини знам. сведоци бе, си носам тефтер. Не, тие на пиар материјали се колнат. Нешто со семејство. Лавов кај што ја гали Нешто змијава. со семејство, кај што се сликани и мажот носи дрозево џемперче. Крста На тоа. маштиклиран. Да, или, на пример, не знам, ако се, кој бе, мормони? Тие се колнат на онакво, на кошулче бело спаковано Не, не. во она. Дали се колниш? Да, преубо кошулче, од чипкава, преубо. И еднаш кога затреш Да. и двака водена Со руско јаче. На кошулче со руско јаче се Кју колнат Кланс тие. како се колет. Тие се Како се колет, како се како се колет секако. Леле. И не само себе си, туку и другите. Да, коса од црнец имаме земено. Еве овде, Е, ама не, вау. не сум, јас не Абе, сум. море ќе не банират, човек, уште не сме почнати со Нив не ги подкастот. банираја. Леле, еј, Ку Клукс Клан се колне два прсти Добро, бе, редит во еве. чаршаф. Ербере да речеме, зедов колку да. Не, Ку Клукс Клан се колнат, го спружви чаршафон и црвена флека, ако имат, ракија пијат. Така се колнет в суд. Ку Клукс Клан. А овој вамо бесилка прави. Индијанец како ќе се колнит? Како ќе се заколнит в суд? Оган ќе индијанец? запалет вака, оние, речи го. Не, брат, тргат од она мировно, Саш Дали се колниш дека ти ќе ја кажуваш вистината, само вистината и ништо друго од вистината? Убо, брат. Мамо, земете го. Се колнам, Извртете го. фаќам бело Титово дело. Така ние се колневме порано. Знаеш, ако фатиш бело, да бе, тоа е Титово дело. Тито еднаш го имам видено на слика во бело. Изгледа дека со луѓе му се валка. Не е битно. И сега овој ќе застани со ракава на Библија, до таму стигнавме. Чекај сега се вратиме на. Ја стават ракава на Библијата и овој го прашвит. Така е на филмоине, кај нас нема везе. Дали се колниш Дали дека се само колниш дека ќе ја вистината кажуваш вистината, само вистината и ништо повеќе. И ништо друго освен вистината. Сврзник не смеш да, ако од кој ќе се заколниш, сврзник не смеш да Не кажеш смеш. ако не е вистина. Ќе се посомневет одма дека ти имаш таму направено. На пример, ако речиш пример, те прашат дали овие крадеа раткапни, ти викаш да и, аха, шо и, ништо, готов си. Или ама. Готов си или ама, нема тама. Тоа не е дел од вистината. Не. Готов си. И, на пример, дали во тој момент треба кивниш? Зашто немам видено на ни еден филм до сега, Ако кивниш одма, case dismissed му прави со чеканче на вака. Ве молам, значи да се разбериме. Вам, можеби, на пример, вам ви е здодевно. Ама ова е дилема, ова вреди да се реши. Се влечи. Ова еднаш се решава. Сакал, не сакал. И за сите генерации. Да. Ова ќе биде цитирано на факултет по филозофија, философија, професор Ферид Мухиќ ќе го предават ова таму, ќе речит: Тодоровски и братучед во епизодата 26, значи, чекај, како зборуваше, така некако зборуваше тој. Значи, во епизодата 26, братучед и Тодоровски стигнаа да разглабаат една дилема, дали ако ја кажуваш вистината, само вистината и ништо друго осим вистината, треба да се кивне, дакле или не. Ако не звучи вака Ферид Мухиќ, извинете го, немам чуено одамна. Фериде, така да, пробавме, може и Ферид Мухиќ видовме. Па нека кажит бе, друже, па кажете. Многу добро ја емитирам Ангела Меркел, иначе. Молим те. Сакаш да ти ја иземитирам Ангела Меркел? Одма. Hello, I'm Angela Merkel. Ха, те бендиса? Не, имам слушано, така да, да. Бе, така, тоа е поентата. Нема везе. До кај бевме, бе? Е, тоа ми беше дилемата, сега полесно ми е на душичката. Полесно ми е сега, жи ми се подруго е. Пред неколку дена, знаеш што мислев? Пример, си викам. Кој ќе одиш на интервју за... Сега замисли да ти речев да. Пред... Што те прашав? Ми рече пред неколку дена, знаеш на што мислев, јас ти реков не. А што е логично да рече? Да. Дали имат потреба да се одговорит на тоа прашање? Не, а му речеш како реторичко. Пред некој ден, знаеш што мислев? Знаеш на што мислев? И тој ќути, ти викаш, е, сега слушај. И да му речеш, пред некој ден, знаеш што мислев? И тој ќути, и му викаш, те прашувам нешто. Да си такво гнаса. Да си гнаса. Тоа е фајт во меѓу парој. Те прашувам нешто, стоко, зошто се тепаше? Зошто не? Зошто ме вараше? Одговори со да и не. То, брат, ајде, то знаеш како. Ајде одговори. Да. Тоа е зошто те прашувам? Јавен обвинител, ако е пример мајка ти или татко ти, така ќе ти се понашат. Да. Замисли која професионална деформација е то. Јавен обвинител или само обвинител дома. Двојка носиш математика дома и само те викаат момент малце, тънк, ваѓат едно она монтажно штанче и почвит со наочарине овде долу. Станвит детево и викат добро утро. И ти му викаш добро утро, а? А врз основа на шо ти е тебе добро утро? Да. Кој член да. И дали ти при чиста совест тврдиш дека ова утро денеска ќе е добро? И дали имаш докази и сведоци? Добро е, мамо, нека не е добро. Опа, значи посакуваш да е за сите недобро утрово, така? Да се запише чесен суде, во записник, во стенограма. Ела разбери се. Чесниот суд јајцен движи со чеканче мават. Да. Противко. Извини, те прекинав, продолжи. Дали знам што мислеше Да. пред некој ден? На интервју за работа, на пример, ти како актер, ќе те прашат нешто поврзано со театар, Интервју за работа како литература. актер е кастинг. Во ред. Не знам дали ти е познато. Обично Освести се, братуче. актери не одат Да. на интервју за работа. Не, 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 не. Во суштина, сакат, на пример, театар, комедија, во Скопје да Добро, те за земе, театар за да се театар. вработиш, кастинг се вика. Тоа Ете исто така. е. Јас се извинувам, оваа неписменост ќе се кастират уште еднаш. Ако треба и Добро, дојде, на пример, еве. во сервис за дело. Еве, денеска сум машинобравар. Е, во ред е. Да. И, Зашто ми е работа мене, јас што сакам можам да бидам. Као! Поштова. Ако одиш, на пример, Гази си. на интервју за или фабрикава произведви дело и за чаши и од сабајле интервјуво. Чекај малце, стоп, извини, што сакаш да ми кажеш дека чашиве има делој, а не бевме свесни ние до сега? Два слоја може да имат. Ова е многу погрешен пример, братуче, свести се, освести се и оправи се. Аха. Но, вака, сега ќе почнем од почеток. Сакаш од почеток да почнеме? Сецнете го ова вака еднашка. Добро вечер, почитувани дами и господа, ова е 26-та Сакам да речам од сабајле. А ова е братучед. Кога братучед ќе се напие една голтка вода, тој необично се преобразува, тој станува поинтелигентен од пред малку. Леле, се напи вода. Сакав да кажам. Ако му даеш кисела вода, знаеш што, равенка ќе решит овде. Затоа кисела вода не пијам. Кисела вода, ако му даеш на братучед со примериве, место балончиња, коцки ти излезат. Да. Ме интересира, тоа ти викам, пред некој ден си го мислев, ај фирма каква сакат нека е, зашо сакат да нека произведви, нека монтират. Не, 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 не. Од сабајле состаноков, кој ќе им дојде газдава, шеф или сейлс, или, и ќе им речет: „Колеги, мора да превземиме нешто во врска со тоа“, или ќе речет: „Имаме нов продукт, еве сега на нашава палета, еве сега ќе имаме презентација.“ Мене ме заинтересира така од сабајле, си викам, на Дурекс, фирмава за кондоми, како од сабајле и еве треба да презентира нов продукт. Иде шефов сабајле и вика: „Денеска имаме полуребрасти, полабрановидни со две запирки, нов продукт.“ И нервозен ако моделите не се на маса. Ве молам, еве, не, да тргниме, еве, значи, ние, за да го разбереме потрошувачот, ние треба прво да го сватиме нашиот производ, така? Ве молам, да ги ставите на маса. Метју ќе почнеме со Америка е валјда. Метју, да. Ајде, Метју, молим те, молим те. Метју кој ќе извадит од актовка, посебна актовка за него носит, вака ќе речит, овдека може да имаме некаков, А Мајкл кај е? Кај е Мајкл што ми каснит на сите состаноци? Се загреват Мајкл, Мајкл директоре, пошто му е 25 сантими, му заглави в канализација, ги викне од ниско градба да му поможат да го повлечит, Господе. Го викнаа на бензинска да дополнат камиони. Не, ова е лубрикант. И тоа ме интересира, си викам, у мајката. Треба ти да го презентираш тоа. Ај во ред ќе го презентираш, на цртеж, секој може да нацртат, така. И сега ти треба да го пробаш, сите сме биле несвесно вработени во Дурекс ко мали, кој ќе нацрташ на зградата еден масур, што така, да, во знак на протест против лош комшија, што ти го пресекол кошот, да му сета мајкина, заш постоит во мојов живот таков, што ни го пресече кошот. Е, цела радост. Да. И после лепи му ти брендој. Да, да, лепи му, цртај му после мурали, му цртавме, така се викаше модерно, кој ќе му нацрташ масур. Значи, сакам да кажам, сите флип чартов во Дурекс го имаме поминато. Веро, или оние шерот по 10 денари. Не ни се спонзори, иначе, братуче ти ја наметна темава, иначе. Да, не мора да се, еј, Дурекс, не е ништо со вас, еве нека се некој од оние што се окей, сега. По 10 денари три што треба да ставиш за екстра сейфти, пошто, нели, 97% сейфти имет регуларниве. Паднало процентов на времето, ние ко бевме активни со користење на такви средства, 99 беше. Не, 97. 97 паднало. Овие што се ефтиниве од по 10 денари, 6-7 треба да ковидов, еј. На него 19,5 пиши. Ако. Јас да сум ќе ставам и она и KN95 една прво, па после другово, заш за секој случај, што знаеш? Внатрешна од точак да ја навртиш. Заш утре ќе истаат на вести, ќе речат: „Не, не, не, последните истражувања покажаа дека се пренесвит и на таков начин.“ Да. И да знаеш дека си од тие 0,1% бе излечен. Да. Ле, наместо рече твоиве ретко дете. Од љубов те на Ретко дете. Од љубов те направивме, ете, латексов не издржа. Толку љубов имаше помеѓу. Ај, не мора да ти каже да знаеш дека си од латексов. Толку љубов имаше. Не панаѓур, само љубов меѓу мене и мајка ти шо шест комада имав стаено и пак се деси. Еден над еден, еден по еден, еден зад еден и ете се деси. Дали можда дека Да знаеш основава хауба дека или камен дека е негде. Толку љубов имаше меѓу мене и мајка ти, шест комада и тоа оние екстра сейф што се како од внатрешна од ФАП праени. Вентил како од наракици, она кој ќе, знаеш, кој ќе фрлет стар пар нараквици од оние за малтер мешање и едниов прст дупнат бил и точно тука лопатава жулти прави, ги фрлјаш и некој да не се фрлет, ќе ги искористиме. Да. И од тоа направиле екстра, екстра дабл сейф, да. Такви носев три и пак од толку љубов ти ни се напред, не, направено вака ти ни се роди од толку љубов. Дали дека во тој момент мајка ти и еден друг сакаше? Се затеравме, се заеба работата и еве. Јас бев на печалба, носев три такви, мајка ти дома и ти се роди. И ти се, ете. Шо ти е љубов? Да си ги тужиш сега они, она му со. Зато дете не требит премногу да се интересираат во животов. Ќе му се смени животот. А, од како е? Ќе му каже тако, му каже од каде, шо, све детали, малце ко она дистрбенс имат, не мислиш? Не ти се чини така? Плюс ако си едно дете во фамилијава. Мама, шо ми се вакви вегиве? Шо ти се? Убај ти се. Се не пребрви се. Друго што ти фали во животот, што те интересира? Овде за сумќелјава, ко Томе, ком Жиган. Ам тато нема такви веги. Абе ти убо шо Радуј се шо имаш. Убо шо имаш татко. Сакаш да ја смениме тема? Шо знам. Не, баш ме интересира. Не, не знам, имаат некои такви моменти чудни. Јас да дознам во основно мислиш така? Мислиш дека во Дурек се најзафркнатиот состанок? Она? Само многу фасцинантен. Менаџментов да кога се соберет? Да. Мене брат, на пример, нискоградба. Не знам дали во сите градови имате такво нешто, ние во Охрид имаме. До втора, до поткровје, да. Не сум информиран. Имаат бе таква работа? Или само во... Бе. Секаде има нискоградба? Кај што има ниска градба, сегде треба да има ниска градба. Нискоградба, знаеш што е? Да, да. Нискоградба е овие што се занимаваат со канализација, отпадни води, колектор, да. Заш ние, мислам, имаме, фигуративно имаме колектор, иначе. Да. Е, добро, не е битно сега тоа. Значи, нискоградба се тие со канализацијава и со тоа. Замисли состанок каков е во нискоградба од сабајле. Со кои срања тие требит на маса да се занимават? Че, на која маса? Значи, априори кој ќе му се јават нив, клиентелава сметки што плаќат, да. Цртичка, ако плаќат, се незадоволни. Никој нема да речи браво, еј, пуштање преска вода во ВЦ, абе вака, све замина, абе косорака фатено. Не, да, да. Нема таму сандаче за пофалби. Така. Значи, пушташ вода и тоа по вода треба да. Замисли, значи, кои срања се на тие состаноци. Знаеш шо ми е прво, јако? Овој шо е во шахтава. Е, тој. Кој копат и овде чачкаличе закачено. Колку треба да мораш во животов за тоа да го правиш, бе, брат? Шо треба да ти се десит во животов да мораш тоа да го правиш? Минимум сообраќајка. Да нема ни една друга работа, ни една друга алтернатива, или тоа е, не знам. Или е многу платен? Не знам, прашвам. Не знам, да. Еве прашвам. Шо треби? Заш еднаш се најдов во ситуација. Да. Да треби да помогнам на пријателка на која шо и се случи, како се викат. Не е несреќа тоа, ситуација, хаварија. Е, браво. Мина. Браво, братуче, свака част. Значи, се случи хаварија и требаше да се отнит ова одводов. Трауми ден денес имам. Шо имаш јадено, бе? Човеку, шо е Ден ова? Денес трауми имам. Трауми имам. И од тогаш ова мисла ме следит. Ме следит како сенката што ме следи кога одам по патот на суштината. Лебдеш. Е, ај објасни ми, ти појќе се разбираш во наука. Шо треби наука е да говна, ти се мислам, случи да во треби да животов, тегниш. За да мораш тоа да го работиш. Па ти викам, безработица или сообраќајка те мавни нешто вака назад и да речеш, а, онаму, или уба плата. Ти да речеш утре, пробав што пробав, Ама не чекај, биваше, брат, одам да одзапам, гледај сега, да безработица, отидам. Само чисто анализа да направиме на ликот и делото. Значи безработица што се подразбират? Безработица се подразбират дека кој сакаш биди, може Илон Маск, ако сакаш, биди, или не знам таму, Джеф Безос, whatever, додуша тие премногу имет, ама може да се случи. Многу Многу работници. Преработени се. Преработица. Многу може да се случи, на пример, кикс некаков нешто, да ги загубиш, да речиме, сите, да немаш опции во животов, ај не, тие двајца се екстремни примери, ама може да ти се случи, на секого може да му се случи, да немаш, да ти требе пари за еди си, не е битно, криза, окей. Кризава поминвит. И ти си прифатил, пример, да работиш на такво место. Да. Проклето. Не, имат попроклето? Немат попроклето. Со устата треба да ги ваѓаш да немаш. Најлошата работа на светов е овде, ова е 128 скалила подолу. Подолу. Ме разбираш? Значи, и неколку метри, реално. Еве, да речиме, такво било времето, инфлација, не ти се падна паричката та година, поскапе шекерот, струјата, не знам. Илјадници такви работи. Не ти даваат кредит. Мораше, таков ти беше хороскопот, да. Сите дома ти поминаја, другарчињата од на извидничко те натераја, мораше, немаше назад, прифати. Во меѓувреме се отвориле шансите, типов продолжвит. Имат луѓе што в пензија имет влезено со такво работно место. Тоа е, значи, цел работен век. Или се експерти, или се добри во нешто. Не знам. Ти да требиш да замислиш, да кај е цевкиве овдека, кај сери та. Не знам. Кај оде цевкиве? Не знам. И ти да земиш она сајлана, да ја гнетиш низ влажни марамици, кондоми останат. Не, не кажи, молим те, остави на фантазијата. Значи, замислете си кој каква фантазија си има. И да направи вака. Уоп! Море, тоа е света работа, да знаеш. Само да, и кој не поштова такво, тоа е света работа. Како не е, море? Никој нема да застане. Молим? Вака џемпер да стави или кесе и в шолја вака да ја пикни. Братуче, од овде откорен да ми се исуши, така го направам. Чедо Божје, јас овдека со најголем респект, значи, сакам да ја одгатнам мистеријата на таа храброст. Ти, заш кој ќе одиш, на пример, струшки вечери, некој пишал, и сега вистина е тебе неговово дело, тебе те трогнало, тој објаснал еден лик, тој доловил нешто и сите се трогнати. Најмногу што има направено, имат седено, имат пишано. И јас не го побивам тоа, тоа е стварно големо. И некој на таа приказна некој ќе се соживеет, некој ќе ја доживеет. Вистински некој ја доживеел. Ама, батулет, ти да земиш сајлиште 20 метра и да го пикаш в шолја. Е, па тоа ако не е благородна Секоја работа. Чест. Најубав хотел, палата има и најубав од Се затви. 1864 квадрати една соба да бидет. Кога тогаш? Огромна, да ти требит метро да вградите внатре, Да, за да можеш за вода да да поиш пиеш. од дневнава до трпезарија. Брат, се што требит е детето да фрлит погрешен тип на марамџе на погрешно место и готово. На рајот му Чичко Веле дојде мора да крајот. дојде. Ако не дојд Чичко Веле, абе не пари, љубим руке, бе. Разбираш? Знаеш, е Иначе појако да земе ти готово е. нокти да грицка, таков да имат, да ја диктет на тој уште ко младо. Се нервирал, многу работи. Тоа Нокти дека ќе застане, грицкат така ако направи. имат чирак, Ша, ша, иначе. ша, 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 ја кај. Овде кој ќе се направи со трошки. Ќе ни паднит гледаносва заради Нема. вакви примери. Не, не. Добро, ај вака. Еве, значи, малку поблагородна работа од ова, а исто е макотрпна да треба леб да месиш во 4 сабајле, што 4 сабајле, цела вечер ти во 4 сатот лебов е печен веќе. Ама има да штипниш од тестенце, речеш, мајката ми се јаде нешто. И ќе одиш и ќе штипниш. Ово е што да штипни. Мајката, ќе да земам едни смоки. Да, јас имав Круасан. другар, им уште имам. Мислам, не Жив е. Имав, реков така ми дојде, Се бе, пресели. реков. А, да. Не, на пример, работеше на скара. На скараџија, професија скараџија. Од толку многу што беше изложен на скара, правиме муабет, скаретина. Од овде, Квадрати. од овде до трпејца скарава. Да, да. Разбираш, огромна. Цел ден да мафташ. Цел ден мафташ, ребра, све најмило. И абе, душата му мирисаше на скара. Рече, знаеш, онако ќе те гушнит, можеш да осетиш шо било тазе дента. Да омакниш со леб. Разбираш? Абе, Колку од пајнцава да и овој да може да ме се брат, избие. Значи не пробвиш некако нешто дупло капење, не, се пробви. Џабе е, разбираш, тоа Масло во се внатре лепи. е во пориве, во системот влезено. Со презла мора да се капи. И него, на пример, кој ќе е слободен ден кој ќе имат, ќе го викнеш и ќе му речеш: "Еј, брат, ај, ќе ојме на скарица некаде." Шо му е слободниов ден? Строг пост. Да, моркови да помини цел ден и Оривче. во оцет. Оривче и танал. Суво А? грози и Да леблеби. речи, ух, сега една таналва. О, сега да имаш едно, ти оиш таму, ребрача, овдека, цак, цак, вака да течи масноча од овдека. Дихтонгов да се запуши скоро. Таналва, јас... Аха. Ова салатчево вака само да го тргаш настрана све. Ох, демек, леле. Ням, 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 ням. Охо, охо, слободен ден. Охо, вкусот на слободата. Пример сега, така? Да, да. А тој седна таму во едно ќоше, ко некој испосник, коренче. Оние продзирни не, па, кутивчиња и матешта не, партизански не. Партизански, коренче зел од нешто, од не знам, Смрека. Цвекло. Си го мези вака и да речи: "А, сега едно таналве, кој ќе си каснам." Да освежам малку. Да. Смено. Маре. Таналва, знаеш кога би каснал јас? Да ме осудет, на пример, како нешто како Голи оток, да немаме ручек, поручек, доручек, вечера, да ме тепет со камшик, 20 дена да треба да ме имет вака во лудачка кошула и да ми се заканви некој со она, со сајла од канализација дека ќе ме отпуши. Ама све поврза. Браво, братуче. И тогаш можда вака да ја лижнем, сам да им речам: "Не можам, последен ден ми е." Ја, да те прашам нешто. А, на пример, да оиш низ езерово со точак и да немаш лепенка и да немаш внатрешна... Глава да ми и се да немаш дупни, не пумпа, гумава, и да од овде крв да ми тече. И да дојд некој таму самаријанин, некој пратен од небот, од небесата, од не знам од каде пратен, и да слезит по Stairway of Heaven, да, она, to heaven да слезит, веќе све измешав и јас. Времиња, Со глаголи, музика да све. слезит. Да слезит, значи. Така свати го. И да ти речит: "О, мирјанину, атињанину, охриѓанину, а, би ти дал внатрешна и лепенка и све чу да ти дам, се што треба да направиш за возврат е само парче таналва да ми пробаш." Знаеш што ќе му одговорам? Повели. Батулец, уште две сонциња сега ондека да излезет, не да пржет вака, во очи да ме пржет, не да се вратам до Охрид, преку Кавадарци ќе се вратам вака назад. Таналва, заш, имам пробано. Ај викам, многу сум јас нешто со вкусојве, демек, разгален, ај да пробам таналва. Па после се десило на задушница. Ај лајбица на поминвит. Локумче поминвит. Лајбица со таналва. Не знам. Ти стомаков, како не што само ќе речи, внатрешнава, така. Стомаков, дебелово црево да ми се дупни тука. Таналва не пробвам. То леблеби во комбинација со суво грозје вака да се, не да се прешкртет. До сега што се произвело да им помини до рокот да исчезнат. Следниве генерации што се родени од денес, кој ќе им речет, имаше порано еден од стариве зборој, таналва се викат. А од кај потеквит зборов? Ам не знаеме. Тан? Од тан бе? Од, да де, Алва, ама го нема. Што се правит од тан. А тан се правит од мелен сусам. Да. И Mystery тоа solved. Е, само сусамов на кифлички ој. Не, а таналва, не знам јас не кај тоа ти е како да имат прелив за на кров, на што се викат зубивни. Зубивни. Се пак е зубивни. Ова можда постоело некој пат. Сакам Можда. еден И тоа било од чизбургер. сусам. Еден чизбургер, молим те се, поке кечап и мајонез и тоа те прашат. Ај зубивни да ти стебе? Да ти ставам зубивне. Може ли ти стебе Да. зубивни? На плескајцата или на лепчето? Од што секој ден го кажуваат зубивни. Така зубивни. Со З, молим те. Заш го Зубивни. прочитав, постоело ова. Зубивни. Ама Црвено е. добро, ова е од Струмица дојден, затоа зборувам. На Побрзо зубивни. малку, да. Збивне може да ти А овој додадеме. пекаров што го спомна, значи, одет за викенд, на гости, излезени, кој кај шо си ојт. И се враќат во 2 сабајле. Да. Овај веќе го печит лебов тогаш. Да. Од 9 го меси. Брат, и да кој ќе му е стаса. слободен ден. Преку таквото му е од... Кој ќе слушни лебот наш насушен, тој викат: „Абе, ај, туку ај.“ Ај. Така. Да. Значи, та, Знаеш, исте не, не. левелов како сметководител да си и да речиш: „Веќе уште ова завршна сметка ја прам и вид да не се види веќе бројка, неќам ни на сат, ни на дигитрон, ни на ништо да видам, ни еднакво, ни плус, ни минус, ни сторно, ни конто, ништо. Ако ми прашат платава на која сметка да ти ја префрлиме, ќе ги убијам.“ Значи, тоа е Ти, книжење. кој ќе видиш Е, така и овој, значи, овој кој ќе се вратит слободен ден, трошка не сакат да види 9 дома. март, дали може да го прогласиме за ден на? Како на пример, ќе твојава на пример ќе усисавате, ќе се мачите, ќе речиш: „Злато, молим те, седни 5 минути.“ Еве го, еве го, 9 март, да живее 9 Да март. живее 9 март. То 9 март не е на жената, на човештвото е и на професијата. На пример, ќе речеш ти на твојава: „Злато, 5 минути. Молим Седи, те. пи Да. едно кафе, ја ќе усисам.“ Значи, пази, молим те сега. Пекаров, да ојде на скараџијава да му речи: „Брате, молим те, денеска на 9-ти јас.“ Скараџијава ќе ојде кај овој в пекара, ќе му речи: „Брате, молим те, денеска јас.“ А да се смене? Да, овој во општина што работи. Ќе му речи на овој од канализацијава: „Брате, молим те.“ Да, да. Ела, ти не прај ништо, Оди јас сторно ти прај цел ден денеска, сајлава, мене остај ми. Да. Тогаш нема да имат мир во човештво, тогаш ќе имат генг-бенг на секој 10-ти чекор. Тебе кој сакаш да те смени? Да, Да ја речеш, превземиш одговорноста, работата на ближниот. На, ти што би сменал? Ама да ти е преако, да сакаш да го... Не пилот сега, знам дека е тоа е преубо, Не ќе пилот се сега, возиш, како да не, некој абе, ќе ајде, брндаш, да. Онаму, летоци ќе Не можеш фрламе. за еден ден да превземиш, зашто многу имат за превземање отпосле. Да ти рече, држи го само кормилово, бегаме со падобран. А ти, види, што би сакал ти да оиш негде, да му речеш некој: „Брате, остај ме мене.“ Дозволи. Да. Дозволи јас. Да. Што би превзел? Колку интересно прашање. Чекај, чекај, процесинг. Земи си процесинг, време, земи си, не е за процесинг, форсирање. Процесинг, чекај Втора сега. смена друго ќе земе. Морам да одберам нешто поинтересно. Ама вака. кеф што ќе ти е, реално. Да тапацирам. Шо? Да тапацирам Скај? стар мебел, она, да преслеквам. Да ги ваѓаш. Да преслеквам со она, со нитнине. А, тие, И тие. подкаст ќе направам нит на цвај. Дента. Дента, само за дента. Не знам. Друго што би превзел бе? Гулабар, она, буквално. Ќе слезам долу, во Малана имавме. Вака кој Во Малана не чини имавме. овој болен е и вратот уште за имаме. опашка, е, пич. И уште имаме, само ми се смена перспектива ватро, иначе уште си Типлери чува? Значи, брат, си ги летат гулабиве. И секое поручек, ој ти и мафтат со еден стап, со црно. крпа, со крпа на неа, вака и гледат со двоглед и викат: „У, пичка му мајчина, јастреб помина.“ Шо зборувиш, бе? Јас во зоолошка неам видено јастреб. Ова е мафтат Леле, нешто ој над секој Влашка ден. Мала летат, нема се Застанат врати со тоа. гулабиве, Аха. застанат и само: „Еј, на јубајот бе, да ти се, она, да ти се скокна.“ Поштар И му фрлја некој. ченца, нешто так. Ги прво, гледај, која чудна, она, кое чудно хоби е. Прво ги чуваш во кафезов. Јако ти е. Да. После едно време почви неубо да ти очу ги чуваш во кафезов. Многу. Гулабиве. Ај, викаш, не, морам да ги пуштам да излезат. Греота се. Тоа е, знаеш, ко она, ко двоена личност да си малце. Биполарно нешто. Биполарно е малце. Ги пушташ и овие не излегвет, од што Ги мами ентузијазмов му ја падна до таа мера, викат: четврток не ми Брат, се кој лета. ќе се бават денес, сега, ај, таман ќе пич, излезиме, ќе заврни, јастреб ќе помини. Лиле, саш да излезиме, ма, саш да искочиме. Лиле, сакаш да идеме? Ама ка, шо знам, некако не ми се иде, ма не. Ништо, ќе и лета гулаби. И седет, а овој викат: „Ва, излезете да му се сневидит, море, летнете, раствори крилја свој, оди, види Охрид, Струга види.“ Од одозгора види како се Да. гледа. И ајде, ќе се накај, таман ќе излезат гулабиве. Ете го. го зел тој стапот мафта, демек, ој, реков, излезете, не да емигрирате, не, одете до минимаркет, одете до Ресен, не одете до Јужна Африка, пример, на југ негдека. Или дронов ќе го пуштам, ќе направи зап горе. Собират и ќе ги заклучит, пресреќен. А реално што се деси? Ти ги пушти и после ти плачеше зашто не ти иделе. Птици се, море, брат, гулаби се. Колку сакат нека е. Да пливет, не, ќе ги носеше овај втора. Белиов го гледаш? Овај што кошта 2500 долари? Не знам колку коштет оние убајне. Има ти појке што коштет. Сигурно, на лов што оде. Овај го гледаш? Знаеш колку е ова интелигентно? Гулаб лисичар. Колку да е интелигентно, море, најинтелигентен гулаб да е. Некој на Масачусетс што имат докторирано да е гулабот. Искусен. Мозокот му е помал од лешник. Колку можеш? Значи, на USB од 32 гигабајти не можеш 128 гигабајти да снимиш. Зашто толку е USB-во. Е, и гулабов, толку е. Колку сакат интелигентен нека е, преврти го вака, ќе се блокират. Тоа е. Пробајте, видете. Жироскопов му паѓа на глава. Пробај, види. Тоа е. Јеби га, тоа е. Природа, природа, тоа е. Толку е. Значи, и вика, значи, го пушти и вика, море, мајко му, еј, абе, не ќе да се вратат. Свести се, човече, ти ги пушти, ти сакаш после да ти се вратат. И инвестираш во пченка. Тоа е ко да му речиш на детево: од сега порасна, од денеска си свој човек. Терај. Јас сум со тебе. И дете вика: „Добро, тато, фала ти, ќе си изгушкате, ќе си избацвите и ти излегвиш.“ Му викаш: „Кажеш бе?“ „Па нели самостоен?“ „Абе, врати се назад овдека, поможи, ламперија на капи. Ламперија на капи.“ Онде нели Да одзатниш има. Нели бека тонкиве ти ќе ги местеше, види го братуче, те замина, ги намести. Не мислиш дека тоа е чудно малце? Гулабар. Многу е. Е, тоа би сакал, за да го осетам, за да го осознам во животов. Да. Како е? Тоа искуство да си гулабар. Рипче златно имам. Не летат. Не, не можеш то доживување да го имаш. Не. Некако, не знам. Ти го имаш, та дали ти има тебе, море? Абе, знаеш колку Со 9 секунди меморија. Знаеш колку? 9? Од твоја, 9 твоја 9 секунди меморија лаптопон имат, море. Ова нема ни 3. Немат. Ова се гледат во оција е оно стаклено и пред и после пак, и после пак. Толку е, братуче. Цел ден не доживljав тоа, а? Та, знаеш шо, зато не смееш на рипче, на пример, да му даваш цело време храна. Зашто ќе пукнит, пошто не памтит дека јадела. Да, амнезија, рибоамнезија. Абе, два дена вака со двоглед се пулев во аквариумон да видам јастреб да поминит. Не, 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 немаше. Не е јастребен ден бидено, да знаеш. Не знам дали е до мене. Види уште еднашка. Дали не знам. Леле. Од овие шо прскет со авиониве, можда сите јастреби се ојдени в ченки. Да ги Не знам. Да. Не знам. Сакам да кажам, резиме, го немаш тоа искуство со златно рипче. Ја златна не А плюс чувам. Моево не е ни златно, плашица е обично, ќора. Со вака, со едно око. Не бе, И то перде има не, на таа оково. Со две очи, ама едново не е инсталирано. Нешто серверот, појма немам. Require Нешто, update. Она, вика, please update your, не знам шо, ко на сателитска, она, Да. знаеш кој ќе ти излезе? Да, да, да. Ме моли, ме плати си. Декодирано е. Опашка имат украдено. Од Не, Х, не, не, од не, ХД не. само Д гледа. Х не толку. Ам ти ко за инет пак и вака, и кружени имаш направено. Кој топка бе, кугла. За кугла, Куглов. за да и се зголеми Не, тоа на ко на кугла. Марсове, за да Ја вика. чувам во кугла за секогаш храна кога ќе дам да се мисли куглов колач дека е. Одма, све е концептуал, море. Да, да. Све е по фенг шуј. Ти шо визел бе, која професија би ја зел од ближниот? Преска, марули од црвчиња би ја чистил. Почеток. Лист, јава. Ќе ти даев љубов за малце. Колку е тоа satisfying. Марула од Сваѓаш? црвчиња. Мора да има некој Имаш црвче некој влезено. што тоа го прави, видено, дека постои такво. Па не, не знам вие шо марули користите. Заш овие што се, речи го, со канализација, еве се отепаа кај пазарон ондека, вика, дан ти е затнато, дан ти е затнато, ќе затни ме, бе, го. Дан ти е затнато, дан ти е затнато. Ја ќе дојдам, ќе ти затна, ти отна и ќе туриш по една ракија. О, бо, бо. Да, да. Она, да ја скиниш марулава и да ја истресеш. Реално, малу, брат, па да се навратиме на тој со канализацијата, тој не сме да не пиет ракија на работно место. Основна дезинфекција е тоа. Тоа е основан, да. Изопропил алкохол, тој треба продолжи со пиење, гергара да прави. Изопропил детал алкохол. Алкохол. Да. Тоа прво. Марула од црвчиња. Ќе чистиш. Да. Ама не да заменам, не да чистам, да заменам некого дента, ќе имам некој марули што чисти. Не знам кај има такви, ама ќе одам. Што не чисти никој, ти ги продаве, ти ги миеш дома ти. Ништо, по дома ќе идам, ако земи некој марула, ѕвонете луѓе, ќе идам по дома ќе. Да, значи некој го гледаш од продавница се прибират, оиш по него, оиш по него, таман влегол се собуват в ходник нешто, јакна му ѕвониш. Добар ден. А не, не, јеховини вчера поминаја, не, не. Не, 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 за друго. Ве приметив од продавница се враќате, да. За марула, кога ќе јајте? Може, да. Може да без форсирање. Брз сум. Како сакате, чисто една мала презентација, кој оние што се од цептер. Може, дозволи. Значи, да. Имам посебен однос со маруливе, ми Денес сум на замена. Да, обично чистам шпорети? Да, аспиратори чистам. Аспиратори, да. И плашици чистам обично, ама денеска марули сакав да сменам. Денес ми е таков ден. Денес ми е роден. Друго, би заменал некој што е она од ресана што ги ваѓат оние жолтине? Од портокал внатре? Да. Желено, желене е она. Е, да, да. Од тестоно. Па од портокал е, тоа, со вкус на портокал. Со вака цк цк цк, ево ми ти. Цк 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 цк, би заменал некој море, друже, молим те. Ни протеза имам, ни забен камен, чист сум солза, дај ваму. Цк цк, тоа вторта на пример треба да, не знам сега. О, браво. Да. Вака одма ми дојде да те ангажирам. Да. Можам, не е проблем. Ресана и ишлери. И шо? Ишлери. Шо е тоа? Абе, ишлери. What? Ишлери? Да. Тоа е помеѓу илери и тишлери. Ишлери. Да. И нешто еклери му се прв браче. Две ресани со чоколадче. Не, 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 брат, не, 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 молим те. Значи, ишлери. Тоа е некое благо што никој не го купвел во животов. Дозволи. Не, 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 молим те. Не, овде сега одма имаме кулминација и конфликт. Седело до еклеров. И овие му рекле, уживај бе, и тебе ќе ти дајме име, ќе се викаш Тишлер. Ишлери. Дрско е, ишлери. Ишлери. Да. Тоа не е на корнизон што се реди од нешто од страна, нешто за Е, јас тоа сега не знам. За штиркање нешто, не е тоа, штирак, ишлер. Да, штиклери. Штиркери. Не знам што е тоа. Не, не знам. Да. Благо. Таналва не јајт, ишлери јајт. Таналва море. Секој нормален нема да јајт таналва, ќе јајт ишлери, за се преубај. Тие то светов утре, не дај Боже, не, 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 нема да се случи. Тоа е фиктивно. За потребите на оваа научна дебата. Да. Се согласувате, колега? Секако да. Светов утре да се уништит, ќе останат само лебарки и таналва. Што ќе јаеш? Лебарки. Ќе ги мезам, вака прво на џиња на цк, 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 па од коски после нема. Убо. Лебарка ти, ќе ги пржам. Ти знаеш колку е отпорно тоа суштество? Не, на забиве мој. Значи, лебарка, братучет, имам стапнато, во Студентски во Софија имаше толку многу лебарки на метар квадратен, ко тргнавме еден линолеум вака со мојот ценет брат и сопатник Стрезо Стаматовски за та кујната, дувло беше. Тоа беше, брат, ко на Ибица, на јакиов диџеј, Тиесто, музичка да му имат пуштено, абе се забавлjaја на екстази, на пукани, на не знам шо таму, и знаеш со шо моравме, бевме приморани да ги уништиме? Со патика. Не, Пипс и Зипо во една совршена комбинација. Реално. Значи, имам стапнато лебарка, вака, со нога, ја тргнав ногава и само продолжи да ојд, брат. Само вака направи. И, гла, што се дешава, бе? Мораш да ја стапнеш, да мрднеш лево, мало, десно, напред, назад и да ја подшутнеш. Да. Иначе ќе треба вака да и Иначе да ништо не е. Бог знае од кога постои лебаркава. Сигурно е од пред таа налвава да. И заш лебарка се викаат? Заш не се викаат, на пример, таналвка? Може да ми одгатниш таа мистерија? Потребно им е на луѓево што не следат, ги гледаш овие, мафни им. Лайк, сабскрајб, што ти прават, што велет, братучет најаке, одко дојде во подкастов. Да, одко дојде светлина виде. Готово веќе, ова веќе не е. Братучет, одко дојде во ова, во подкастов струјава поскапе, тоа е само едно нешто. О, бо, бо. Утре воздухов ќе поскапи. Е, заш вакви ко мене дојде во подкаст. Амин да идеме веќе за све да поскапи. Амин, ајде, да видиме до кога. Да, аха. До кога нас веќе кој ќе треба правиме овдека да попуштиме светлово? Не, да немаат камера, да немаат камера, на папирус ќе го снимаме подкастов со пишење. Ќе викнеме еден цртач овдека и на крај со пенкалце вака тера напише рт на листови. Еден овдека китап ќе отвори, ќе земе пердув од овој со гулабиве комшијава. Од типлер да му речиш. Од поштар многу, многу ми И ќе чека, многу ми греши. Еве ја Милица дојде. Милица дојде? Дојде. Еве, поздрави. Сега и замина. Игла, браво, значи атмосферата се вжештува. Се вжештува. И значи ќе земиме на мастило од солзи од сирена во комбинација со таналва. Да. Тоа ќе е мастилово. Да. Лайк, шер, сабскрајб ќе бидит на овај мастило да му даеш барем чаша вода или да јај, тоа ќе бид сабскрајб, едно сендвиче да му донесиш, а лайк, на пример, ќе бид јајце да скршиш дома едно. Тоа значи дека те бендисало, ние ќе знаеме не знам како. Не, лайк ќе бидит, на пример, Ако нема струја, што ќе е лайк? Лайк ќе бидит масло да ти донесат пред врата. Тоа ќе бидит лайк. Ам тоа за камерманов, односно овој папирусичаров. А тој сега ни е. А шеринг ќе бидит, на пример, знаеш како? Кога ќе требит, на пример, број да запишиш од телефон, од филан, од некој мајстор за пример, за Клинесто што за работи. Климата, и ќе скиниш парче од подкастов, од та хартијата, и тука бројот ќе ти го запишит и ќе ти го дај, тоа ќе биди шерингов. И ти кога ќе го видиш бројов, ќе речеш: "Еј, шо е ова, бе? Нитро цвај. У, мајку му, шо збориш, бе?" А, ќе ти ебам и климата и се. И ќе го он, одма фолоу ќе направиш. И после кај следен, братуче. Одма фолоу ќе направиш, а сабскрајб ќе биди, ќе му даеш две и пол раки на поштарот за прво тебе да ти го носи папирусов. Заш поштаров мора да го носи, Мора. пошто е писмо. Да. Е, така ќе биди ако све поскапит. А кој што е тргнато, спремајте се. А? Готово, рековме. Се согласуваш? Да. Добро. Ме бенди. Поштар, поштар, поштар. Е, не му е оштар. И да врне, и да вее, и бура да коси, то за мене ништо не е. Поштар, пошта носи. Сакаш да извршиме анализа на делото? Си за? Да. Се согласуваш? Да. Ама јас ја знам другава варијанта. Ќе ја и неа, ќе ја анализираме, ама молим те прво ова. Добро, ајде. Се гледај, и да врне, и да вее. Добро. И бура да коси. Природна појава. И бура да коси. Да. То за мене ништо не е. Поштар пошта носи. Значи, ако врнит надвор и ако веет, и ако, не знам, има до таја мера Да. бура. Тогаш бензинска не работи. Само поштар во бура носи. И дури, не знам, цунами да фати. Да. Но, то за мене ништо не е. Не, нема врска. Јас си седам дома, а некој поштар таму, пошта си носи, Да, тој да, се, зошто? Ама, види, Гледај која филозофија. Зошто мора да имаат бура и све? А ние вама онам тетки нешто седат од 9 до 5 вака, тие кои ќе имаат бура, тие не стоат таму. Братучет, јас имав отпор кон прифаќање буквално на ова литературно дело. Многу е бустање ова за Затоа што професијава. нигде во песнава не викат дека точно за дека поштарот викал бура да коси. Може да е поетов. Да. Поетов викат и да врне и да вее и бура да коси, то за мене ништо не е. Јас овде си седам и си пишам рими ко за прво одделение, а поштар пошта носи. Ам ќе носи, што да прави? И овој инкасаторов гаси. Инкасаторов. И да вее и да коси, инкасатор, сат. Сметка, сатилникот ќе да носи. Да, Нешто, пример. Пломба, Зашто инкасаторов дојде од Босна тогаш на време, 94-та. Да. 92-та, која беше? И да врне, еј, само да, мора да ги наведиш и другиве професии. Ај, на пример, да е министар некаков, да имат бура, ќе рече, обезбедување, протокол имаме за заштита, Да. господине, ве молам, во бункерот имаме надвор апокалипса, вие сте ни најбитен. Ако гинет овие. Ама за поштаров, не, брате, Не. тебе може, порано се Се имаше, нафати, шо ја да, ти прам. Ти пуштила, на пример, саканава твоја од Црна Гора, сте се запознали, Многу Лагадин. битно беше тоа, Да ти кажи, разгледница. еј, како си ти? Вамо е дивно, код вас како е? Как, да, и шери, не шери бомбонjera, оние Изврсно. обланда, Оу. пуштена, да, за шнит. Наполитанки. Да, тоа летото сте се Оу. запознали, ова во февруари следниот ти носит писмово. И тој од кого зел од Босна, Бомбони, да, овдека што оџачар. наточачен. Негро. Негро. Носено, па преку граница претрес да виде обландава дали е. И тебе во февруари ти го носи, ти го Да, земаш, си вика, на а, брат, царина, раскина со незе, разгледницава. сега не ми ја ова, земи ги ако сакаш овја, таа налвава, земи ја ти. На граница, на царина разгледницава ја гледе и Не му штимат. Нема да ова да помини. Ова овдека зградава не ти е по урбанистички план. Да, Ова нема ти те- се овдека имаш Да. дивоградби, не, ова во Македонија не влегвин. Така. Не може. Која варијанта ти ја знаеш, ја е кажи од ова за поштарот? Поштар, поштар. Поштар. Со хаху. Еј, поштар, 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 тере му е оштар, бегајте. Таму. Дами, да, не, бегајте жени, да не ви го и Лата туту. Да, да. А зошто би бегале? А чекај, ова дефинитивно поштаров го пеет, или не? Па, Или ова е, сигурно. или ова е, Ама, кој, го многу е слушнал битно. некој. И ова знаеш кој е? Ова е некој на кого шо поштарот Му е оштар? му донес, му Прво донес му е оштар. писмо на жена му. Да. Не, Значи, прво му е оштар, да. Ова е сопруг на чија жена поштарот ти донесол писмо. Да. Со, Но, со фокус, со оштрина, со све. Да, со да. писмово е со она, со постскрипт. Да, оштар е само колку рима, разбираш, за да не Да, да. стои кнедла, поштар, Да, поштар, значи, поштар, поштар не може. ТРН му е кнедла, Не, ама не. одма е како за в болница, како за преглед некако. Ама кој ќе рече оштар, то дамиве низ пенџере Оштар, отварен, поштар, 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 врвот му му е. е кнедла, а љубовта бегла. Не, многу е псупа муабетов. Нема знак Нема, на да, ова, изненадување. А вака Значи, кој ќе тоа рече оштар, ти си викаш, у мајка му, нека поштарка дојде бе, море. Или не носет дамиве, заш бура дама не носит пошта. Ова е изгледа тој клетиот комшија чија жена била облюбена од поштарот и тој и Да, го примила господинов. писмото. Господинов на работа таму на лента за хромирање. Го примила писмото со си плико, со си таксена Со си марка. оштрина, со си Да. фокус, со си А длабочина. мажот ко се вратил од работа. Од нахромирање. Ова и шо ја пеет песнава, видел белешка, поштарината е платена. Имате препорачано. Шо е препорачано? Имате писмо препорачано. Е, шо е препорачано? Препорачано после еден ваков немил настан е топло чајче од мајчина, душица и лежење, комплекс. лежење под кебе и мислење колку прекрасно ќе биде летото. Тоа е. Што побрзо заборавите на немилиот настан, толку ќе биде подобро за вас и за семејството. А во меѓувреме, одиме со следната номера, Поштар, поштар. И ви благодариме што ја изгледавте оваа епизода, 26-та, 26. каде што Поштарска е ова, 26-ка ова. Да, оваа петете епизода спонзорирана од Македонски пошти или не спонзорирана, ќе видиме во Во на иднината. сметката о која што кажува дали пошта Да, пуштила ќе видиме дали пари. поштарината е платена или не. Ви благодариме сепак. Абе, сега немој вака ми правиш бед. А се одам дома да видам дали е поштарината платена. Јас овдека си копам очи, бе. Аха, болело, значи, да не доби разгледница. Од болство. Најмил братучед. Не, не, одам сега јас да проверете си вие в сандаче да нема некој дурек. И сега да ти речи, пример, не знам, ау, што стигнал овде од Малдиви? Охо! Препорачано писменцево. Овде е топло. Како е таму? Поздрав, Тиркизо. Ајде, живели, до следната епизода. Thank you and good night.